Драконските долгогодишни казни затвор за собраниските настани беа со цел да се заплашат луѓето кои во иднина би сакале да тргнат против моменталната власт во Македонија, смета Патрика Джиевски, македонец од Шведска, кој е вработен во Европскиот парламент како дел од Европската народна партија. Тој вели јасно е дека политиката вмешала прсти во овој случај и дека пресудата е класична политичка нарачка на власта во Македонија. Сметам дека високите казни се еден начин да стават уплав и страф во македонското општество и во и за тие идните луѓе што мислат активни да бидат против режимот, да бидат активни во партија и така натаму. Значи тоа е само еден начин да се стави страф и да му се намали гледањето на сегашната денешната опозиција. Гневот кај луѓето на 27 април го предизвика пеењето на химна на друга држава, како и изборот на Талат Џафери за собраниски спикер, спротивно на собранискиот деловник. Аджиевски смета дека настанот никако не може да биде класифициран како тероризам, бидејќи луѓето тој ден го бранеле Уставот на Македонија. Тоа што уставобранителите го направија беше да се брани Уставот кој на 27 април беше загрозен од тогашната опозиција, денешниот хибриден режим. Не може никако да биде случајот тероризам и терористи, тука ова е една ситуација каде се бранеше Уставот и што се направи во... Мислам, тоа е во нормален ред луѓе да реагират кога има групи во собранието да сакат да го нападнат Уставот и со тоа да ја стават државата, иднината на државата да ја стават по опасност. Значи, не може да биде тероризам. Според Аджиевски, пред меѓународните судови, овие луѓе никако не би биле осудени за делото, терористичко загрозување на уставниот поредок, велејќи дека примери Дејан Давидовски Деша за кого шведскиот Врховен суд не дозволи екстрадиција, сметајќи дека е жртва на политички прогон. Таму сепак има правда, таму е пак и меѓународното општество смешано и сметам дека не би била иста казната. То може да се гледа посебно случајот, но за тероризам никако не можам да поверувам дека би било. Имам исто така примерот од други држави во овој случај, како на пример Шведска, каде што еден од уставобранителите Дејан Давидовски побара политички азил и шведскиот суд му одобре политички азил, бидејќи шведскиот суд сметаше дека господинот Давидовски беше жртва на режимот во Македонија. Првостепената казна од вкупно 211 години апелациониот суд ја намали за година или две кај секого, но одбраната порачува дека тие не бараат намалување на казните, туку поништување на овој судски процес и отпочнување на нов, тие сега правда чекаат од Врховниот суд.